Добар ден и добродојдовте! Дали сакате да ги научите сите техники потребни за создавање на дизајн, лого и брендирање? Во овој курс ќе се запознаеме со сите овие техники и со многу други, ќе ги изучуваме програмите Photoshop, Illustrator и InDesign. Ќе ги опфатиме теориите на дизајнот, бојата, типографијата, секоја лекција ќе биде со реални практични примери кои што ќе бидат изработени од ваша страна. Јас сум Матеј Костовски, дипломиран специјалист по анимација и дизајн. Ќе бидам вашиот тренер во овие курсеви. Во моментот работам како фриленсер за повеќе странски клиенти и компании на кои им ги решавам нивните креативни проблеми. Овие курсеви се наменети најмногу за почетници кои ќе се запознат со основите на дизајнот и ќе стекнат познавање околу горе споменатите програми. Во однос на содржината на часовите, екстензивно ќе се запознаеме со поимот на дизајнот, неговата историја, теорија, исто како и теоријата на боите, типографијата, креирање на логоа, создавање на бренд, манипулација со фотографии и многу други интересни часови со помош на следниве програми. Во Photoshop првин ќе се запознаеме со лесни и едноставни фотоманипулации, одотна ќе преминеме на малку покомплицирани. Ќе ги пройдеме сите алатки во програмата кои ќе ви бидат потребни за да станете извонредни дизајнери. Во Adobe Illustrator работата ќе биде со вектори. Ќе креираме логоа, ќе дизајнираме карактери со помош на формите и ќе направиме проект од скица па се до завршен дизајн. Во InDesign ќе се запознаеме со бизнис делот од графичкиот дизајн, каде што ќе креираме брошури, флаери, вестници и презентации. Сите теми ќе бидат разложени на часови и по секој час ќе има практична работа и вежби за евентуално создавање на вашето собствено портфолио кое ќе ви послужи за подомошниот развој на вашите вештини. Се надевам на успешна соработка со вас и ви посакувам се најдобро и среќно учење.